Knautje, toen wie zat er? Aan knautje, mami. Puh. Srećni si i nasmijani, bideći si igrat i crtat zajedno. На едно место се собраа децата од Сдруженијето Имаго Плюс и децата од второ одделение од училиштето 7 Март. Тие не прават разлики меѓу себе. Сдруженијето, чија дејност е подигање на психосоцијалната свест Имаго Плюс, во соработка со Министерството за култура го спроведоа проектот «Секој уметник на почеток е аматер». Според психологот Земријете Белја Весели, целта на овој проект е децата со попреченост во развој да се вклучат во сите активности. Организирањето на вакви активности се прави со цел да се видат вештините на децата, а не само нивните недостатоци. Ова може да биде една од активностите кои децата ги преферираат, а и родителите може да учествуваат за да ги оттргнат децата од технологијата. Мајката на Меридијан, кој има аутизам, вели дека родителите постојано треба да ги ангажираат децата со активности, бидејќи, како што вели, само така може да забележат успех. Би ги советувала сите родители, уште од најрана возраст, да ги носат децата на ваков третман, бидејќи само на овој начин децата можат да постигнат успех. Нашите деца се од второ одделение. Ги донесовме со цел да се дружат со децата со попреченост. Целта е сите деца да бидат исти, нема разлики, сите се еднакви. Инаку во рамките на овие активности, децата ја посетија старата Скопска чаршија, при што имаа можност да се запознаат со старите занаети, како што се поправка на музички инструменти, производство на капи и бојосување облека. Мотото на овој проект беше «Гледајте ги вештините, а не нивните недостатоци».